Временска прогноза на телевизија Телма. И во текот на утрешниот ден не очекуваме некоја поголема промена на временската состојба, така што и утре подрачјето на Македонија ќе се наоѓа под влијание на стабилна воздушна маса. Низ целава земја утре ќе се задржи стабилно, речиси насекаде ќе имаме сончево време, само во некои делови од земјава со мала до умерена облачност, а ветерот утре слаб до умерен од јужен правец. Сепак ќе биде нешто постудено наутро, со што особено на некои повисоки места минимумот очекуваме да се спушти и до 2 степена. Но затоа пак и утре ќе биде пријатно топло преку ден, максимум за Скопје до 26, Куманово и Велес 27, Тетово 24, Маврово само 5 степени наутро, овде дневна до 20, како и во Крушево. Битола 25, во Прилеп и Дебар 24, Охрид и Претори таму свежо наутро, но пријатно топло преку ден до 23 степени. Радовиш 25, во Гевгелија и Дојран топло преку ден до 28 степени, Кавадарци 26 и овде ќе биде свежо во утринските часови. Во Берово минимална температура од само 3 степени, максимум до 23, Штип 26, Крива Паланка максимум до 24 степени. До крајот на неделава нема да се менува временската состојба, така што и во петок, но и викендов ќе имаме стабилно, претежно сончево време со умерена облачност. Утрата и ноќите ќе бидат свежи, на места и студени, но ќе биде топло преку ден. Максимумот и во текот на следните денови, всушност во делови од земјава, очекуваме да се движи до 30 степени. Останете на Телма и пријатно.